Од нова година даноците нема да се покачат, одлучено е на денешната владина седница, на која се укина прогресивното одоночување кое требаше да почне од јануари наредната година. Со денес изгласаната одлука не се предвидуваат нови даноци. Данокот на личен доход останува со единствената стапка од 10% и нема да се одоночуваат каматите на депозитите на штедните влогови. Хонорарците ќе имаат можност доброволно да плаќаат придонеси за пензиско и здравствено осигурување. При тоа ќе има посебна платформа, затоа што тие немаат посебни вработувања. Нашата визија од тука е да креираме праведен, ефикасен, модерен даночен систем кој ќе има улога во одржување на здрави макроекономски фундаменти, ќе го поддржи економскиот развој, ќе даде поддршка во општествено корисните процеси, па дури и ќе има корективна улога како во случајот со зелените даноци. Дополнително ќе има одоночување на екстра профитот на компаниите кои во време на криза оствариле поголема добивка. Ако таква мерка се применеше за 2021, во буџетот ќе имавме инкасирано 50 милиони евра за оваа година. Само врз ова, и тоа би било привремен данок само една година, не повише година. Значи, но еве, без разлика што тоа го дискутирам, бидејќи не беше презентиран во нацрт концептот, излезе како идеја, ние само сега разговаравме и одлучивме да го најавиме, но ќе следи исто јавна интензивна дебата и расправа со бизнес заедницата, со јавноста, дали кај нас има услови тоа да го направиме.